Дека секој Бугати е брз, не треба да се докажува, но секако од компанијата од време на време не потсетуваат на тоа. Овој пат со W16 Мистрал, кој и официјално стана најбрзиот отворен автомобил на планетава. Тој во рацете на фабричкиот тест возач на Бугати Енди Волас постигна дури 453,91 километри на час. Подвигот беше изведен на тркачката патека Папенбург во Германија, каде настанот го следеше и доскорешниот директор на компанијата Мате Римац. Возилото за тоа беше посебно подготвено само со специјални пневматици. Бугати со своите модели досега има поставено повеќе брзински рекорди, меѓу кои и постигнувањето дури 490,485 километри на час со Широн и секако Енди Волас зад управувачот.